Професионална непартиска јавна администрација ќе овозможи новата законска регулатива, најави министерот за јавна администрација Горан Минчев. Согласно законските надлежности ги повлече законите од собраниска процедура поднесени од претходната влада. И тоа се предлог Законот за административни службеници, предлог Законот за вработени во јавниот сектор и предлог Законот за стручно усовршување и обука на административните службеници. Оваа обврска е согласно донесениот закон за изменување и дополнување на Законот за организација и работа на органите на државната управа, со која впрочем и се формира ова министерство. За ова предстои следново: поедноставување и доуредување на постапката за утврдување на дисциплинска одговорност, нов систем на пресметка на плата, дополнително мотивирање на вработените и унапредување на работата и стручните капацитети на администрацијата. За предлог Законот за стручно усовршување и обука на административните службеници. Системски организиран процес во неформалното образование, за чие спроведување за прв пат во историјата во нашата администрација ќе се формира Агенција за стручно усовршување. Се отфрла досегашниот принцип на вработување со етнички презнак. Мислам дека е дојдено време да во администрацијата се вработуваат луѓе врз база на знаење, на квалитет, со цел да имаме силна, ефикасна и добра јавна администрација, но тоа е второто начело. Првото начело е да имаме квалитетни закони, токму овие за кои што денеска разговараме, кои што е исклучително важно да бидат применливи и да бидат системски закони. Ако го постигнеме ова, тогаш можеме да разговараме за втората фаза, за добра и квалитетна администрација. Публикувањето на законите значи департизација при вработувањето во администрацијата, бидејќи овие закони како што беа предложени во собрание значеа партизација. Сега бидејќи ги враќаме назад и отвараме широка дебата, нашата идеја е да бидат департизирани, значи сите овие вработени во јавната администрација, во јавниот сектор. За ова ќе се организираат две јавни дебати. Со цел сите заинтересирани и засегнати страни, граѓански организации, институции, синдикати, меѓународни организации, представници на СИГМА и Европската комисија, експертската јавност и опозицијата во државата да дадат свој придонес и своje мислење. Новата законска рамка треба да го подобри управувањето со човечките ресурси во администрацијата и да обезбеди вработување и напредување заснована на заслуги. Во меѓувреме ќе стартува и кампањата под мотото "Сите заедно за професионална и квалитетна јавна администрација". Целиот процес мора да заврши до јануари идната година, согласно европските очекувања за реформи во администрацијата.